Преди време да завърши една от редовните седмици, останалите на комисията завършва обръзки, до което членовите на комисията бяха информирани за два случая на пациенти со тежка, прогредираща, фебрилна, мултиоргански засегнена состојба, кои што за жал и покресите презени мерки, вака една прогредираща состојба, завършила со фатален на ниско. Тоа беше доволно голем аларм за нас као професионални институции, да се состанеме со сите можни аспекти, да ги разгледаме случаите и да се преземат мерки за суздивање на ризиците за ширење на било каква болест од индекина генеза. Значи, станува збор за една фебрилна состојба во двата случаја со засегање на функцијата на црвниот дроб, со засегање на функцијата на бубрезите, со засегање на коагулационните фактори, значи една тешка, прогредираща форма на болест, која што всушност во основата може да има повеќе различни етиолошки агенции или причинители, кои што со активација на универзални механизми за активација на во човечкиот организам може да заврши со идентичен клинички исход, вклучително и фатален, однако како на клиниката беше регистриран. Овие два случаја завршиле со фатален исход во на расстојание од 3 дена, постои на фамилиарна поврзаност помеѓу истите, па во потрага по заедничкиот причинител на состојбата и беше повикана комисијата за од сите можни аспекти да биде разгледана оваа ситуација. Еве тоа би биле клучните прашања за кои што сакавме да ме информираме, па отварам давам простор за прашања од ваша страна. Каде се пациентите, околу возраст и дали што се задуваат од хеморагична треска? По однос на возраст станува збор за млади особи, едната е негде околу 50 на годишна, едната е 23-4 годишна возраст. Значи станува збор за млади лица кои што во основата немале други заболувања, кај кој што ваквата една состојба не е очекувано, има брз прогредирачки карактер и кај кој што, као што веќе најавив во почетокот, се регистрира засегање на повеќе органи, односно органски системи во човечкиот организам, за да заврши со вака неповолен, за жал, неповолен исход. По однос на второто прашање, двата пациенти се од машки пол, меѓутоа, по однос на етиолошката агенција, аз веќе кажав дека станува збор за еден универзален клинички одговор кој што резултира со засегање на повеќе органски системи, што значи дека претрагите по однос на директниот индуктор или ми ја ведеме тригер на овој клинички одговор се уште се спроведува, затоа што овој вториот случај е починат сега пред неколку во текот на денешниот ден во сабајлишните часови. Јас би ве исплашил кога ви кажал, значи инфективната патологија подразбира голем број на различни заболувања, меѓу нив и такви кои што може да се пренесуваат на човекот и да предизвикуваат болест. Во конкретниот случај не станува збор за болести кои што имаат висок степен на контагиозност или висок степен на трансмисивност помеѓу луѓето. И од тука не гледам причина за создавање на било какви паники или несигурности помеѓу луѓето, станува збор за болести кои што се пренесуваат од животни, различни видови животни, односно од различни вектори и трансмитери на одредени вакви етиолошки агенции. Во услови кога ризикот за трансмисија помеѓу луѓето е минимален или е доста низок, секако дека не постои причина за било каква вознемиреност, од причини што еве и комисијата беше ја свикана во текот на денешниот ден. Дали инфективна е под карантини, дали ќе биде прогласена епидемија, бидејќи се фамилиарно поврзани веќе? И уште колку има хоспитализирана инфективна во случајот? Дали карантин на инфективна клиника нити имало, нити има карантини. Карантин подразбира изолација на лица кои што биле во контакт со некого во одредени простори. Клиниката за инфективни болести е професионална институција од терциарен карактер, во кој што доаѓаат исклучиво лица кои што имаат клиничка презентација, а не контакти со нив. Овие лица кои што се со ваква симптоматологија, со ваква една тешка, брза, прогредирачка форма на заболување, се предмет на изолација, а не карантин. И второто прашање беше?
Епидемия, дали ќе биде прогласени, бидејќи се поврзани... Прогласување на епидемија е надлежност на центрите за јавно здравје. Во моментот можам да ви информирам дека веднаш, оној момент кога е поставено сомневање за взаемна поврзаност на двата случаи, се веќе искочени на терен епидемиолошки служби и можете да ги контактирате на терен таму каде што се случува оваква ситуација. Пациентите се од околината на Гостивар. Дали од терен бараше повише луѓе од паника, например, бараше помош во инфекција? Секако дека има, тоа е, ми е секако дека сега, у сушност и се овие контакти со медиумите, дел од ова ќе бидат и едукативни материјали до лицата со кои што работат на терен, например, лекарите во медицинскиот центар Гостивар, со кој што ми ја разговаравме, во кој што е доволно на луѓето да им се објасни за начинот на трансмисивност или преносливост на болеста. Таму каде што не постои предмет, гледате ми е со луѓето кои што работеле со нив, ја стоиме одека заедно, со лицата кои што ги примиле, кои што ги прегледувале, и они се одека со нас, и меѓу нас. Дали најголемо сомневање постои за хеморагична треска? Меѓу другото, не најголемо, затоа што станува збор за... Па не би сакал сега да ве заморувам со набројување. Ви кажав, значи станува збор за фебрилен, брзо прогредирачки клинички синдром со мултиоргански засегања. Значи, со засегање. Тоа прележи и гувци да го пренасат. Вектори, меѓу другото, за некој од нив постојат и такви ризици. Што пациенти има на клиниката? На клиниката во моментот се хоспитализирани 4 пациенти. Така тешко изразена клиничка презентација како оние кои што беа веќе. Дали починатите со син? Јас не би сакал да откривам идентитет, знаете, постои законска обврска, да не смееме да одаваме идентитет, не би сакал да. Лекувањето професоре биле проблематичен па дошто на клиниката или? Да, секако, значи оние се предмет на здравствениот систем и они се сосема на време со сите можни механизми постапување апсолутно згрижени на соодветен начин на сите нивоа на укажување на здравствена заштита. Решењето на првичната дијагноза кажале биле каснати примитиле у... Не, они доаѓаат со покачена температура, доаѓаат со повраќање, доаѓаат со проливи, доаѓаат со симптоматологија која ние потоа ја детектираме во тек на хоспитализацијата и во тек на изведување на бројни лабораториско биохемиски и други инвестигации. Побаравте ли помош од агенцијата за храна и ветеринарство? Добиток е причина за... Не, каква, значи, Агенцијата за храна и ветерина, членови нејзини се членови на Комисијата за заразни болести и меѓу другите членови се и тука биле присутни во текот на денешниот состанок. Од исто место се четворицата пациенти хоспитализирани? Па од еден регион, од прилика која е доста... Овие четворица немаат никаков карнас семена поврзано со починатите? Значи, не можам да ви кажам во конкретно за сите, за дел од нив, да, ал не за сите. Еден период имаше слична ситуација со глувците, како се вика таа болест. Дали се сомневате на такво нешто? Апсолутно, дека и тој сегмент останува предмет на инвестигација. Значи, затоа и повторувам, се искочени на терен епидемиолошките служби, кои што ќе треба да на лице место да ја констатираат состојбата, да поразговараат со пациентите, со членовите на фамилијата и со блиските контакти на пациентите. Тоа е всушност одговорна задача која што они ќе завршат. Но секако, за нас е битно да јавноста свати дека сите механизми во системот се активирани на соодветен начин во кој што би се спречила ширење на било кој. За колку време почина од хоспитализацијата, мислам дека не го прашавме тоа. Од која беа доведен? Па едниот од пациентите почина во тек на неколку дена, значи 3 до 4 дена, а другиот во текот на истиот ден по хоспитализација. До кога ќе се знаат резултатите, што е точно? Па ние, значи, дијагнозата ја имаме и моментот. Нема потреба да чекаме некој друг да ни разјаснува дијагноза. Значи, дијагнозата ни е позната, значи, станува збор, као што ви кажав веќе, за еден клинички синдром. Меѓутоа, единствениот тригер, кој што може, или индуктор на овој клинички одговор, е предмет на инвестигација и верувам дека во текот на... Сега, само симптомите ги третирате? Како? Не. Значи, не станува збор за симптоми. Симптоми се... Значи, етиолошкиот тригерот на овој клинички одговор е предмет на дополнителни инвестигации. Све се истражува во здравствениот систем на Република Македонија. Примарно засегање на црнодробната функција, засегање на бубрежната функција, засегање на коагулационите механизми, значи хематопоетски систем и така натаму. По каква состојба донесени се пациентите?
Донесени се секако во една напредната состојба, која од моментот на хоспитализација покажува дополнителна брза прогресија на засегање на сите овие органски системи.